И ние денојве интензивно дискутиравме и гледавме правните форми и дефинитивно овој викенд, кога ќе се дискутира на состанакот на комисијата помеѓу другото и за границите, ќе донесеме одлука и за таа работа. За сите луѓе на кои што не може да им се достави физички решението за самоизолација, внимавајте, станува збор за луѓе кои што се потенцијален ризик. Ако се носители на вирусот, те може да шират болеста околу нив. Податоците јавно ќе ги објавиме. Сметате ли дека тука нема нарушување на приватноста? Сметам дека апсолутно ништо не е побитно од јавното здравје. Во таа смисла, дури и приватноста.